со мнозинство гласови од делегатите на конвенцијата на ВМРО-ДПМНЕ, пратеничката и професорка Гордана Силјановска-Давкова попладнево беше избрана за кандидат за председател од редовите на најголемата опозициска партија. Конвенцијата ја следи Михајло Видимлиски. Михајло, веднаш по изборот Силјановска-Давкова имаше и свое обраќање. Што порача таа? Гордана Силјановска-Давкова им порача на граѓаните дека нема да ги разочара. Рече дека ја очекува напорна работа и на сите носители на функции, ги повика да се воздржат од било какви поделби по партиска и политичка основа. Во својата визија за председател на државата Силјановска-Давкова рече дека гледа надпартиска личност која ќе обединува и која ќе интегрира. Порача Силјановска-Давкова таа и официјално со конвенцијата на ВМРО-ДПМНЕ е избрана за официјален кандидат за предстојните председателски избори. Таа беше единствениот кандидат кој што по повикот од партијата достави своја кандидатура и денеска ја доби поддршката од речиси сите партиски делегати на оваа конвенција на ВМРО-ДПМНЕ. Да слушнеме во продолжение што друга порача Силјановска-Давкова. Не очекував толку голем резултат. Навистина, многу ми значи довербата. Од срце ви благодарам. Јас ве уверувам дека нема да ве засрамам. Јас ве уверувам дека ќе ги мерам зборовите. Ве уверувам дека ќе градам сојузи, сојузништва, дека ќе интегрирам, а нема да дезинтегрирам. Видовме до што не доведоа побелбите. Поделбите ја доведоа оваа држава да личи на гладиаторска арена. Не е другиот наш непријател, туку е партнер по било која основа. Ако се однесуваме вака, тогаш ќе оставиме траги, тогаш ќе ги возобновиме заветите и принципите од некогаш. По обраќањето на Гордана Силјановска-Давкова, откако и официјално стана кандидат за председател на ВМРО-ДПМНЕ, своја обраќање имаше и партискиот лидер Христијан Мицкоски. Во свој одговор, упатувајќи критики на адреса на актуелната власт, најави голема победа на предстојните председателски и парламентарни избори. Во однос на кандидатурата на Силјановска-Давкова, рече дека председателот да биде тој што ќе ја води земјава кон Европската унија, притоа почитувајќи ги она на што се темели самата држава и основните вредности. Во продолжение дел од обраќањето на Мицкоски. Имаме незавршена работа, започната од последните локални избори. Комплетна промена и двојна победа на председателските и парламентарните избори. Победа која ќе биде на целиот народ да застанеме силно под сонцето на слободата, надежта и да ја градиме единината. Мора оваа победа да е јасна и убедлива со 61 пратеник. Потребно е да се стави крај на политичките преговори и договори со кои се начнуваат есенцијалните прашања врз кои се подпира нашето екзистирање како народ и држава. Предолго и преагресивно во краток период се разградува македонското јадро по повеќе основи. Потребно е председателот да биде браната пред налетот на разни пропаганди и настојувања за идентитетско осакатување на македонскиот народ. Председател кој бескомпромисно ја штити посебноста на Македонија и македонскиот народ, наместо соучесник и изговор за штетни отстапки и договори какви до сега сме гледале многу. Како и што предходно најавија, Силјановска-Давкова утре ќе ја достави официјално својата кандидатура до Државната изборна комисија, со што ќе започне и постапка за собирање на 10.000 подписи. Бубе, тоа би било се од денешната конвенција за потврдување на кандидатот Гордана Силјановска-Давкова за председател на Република Македонија на предстојните председателски избори. Студио. Ти благодарам, Михајло Видимлиски, ја следеше конвенцијата на ВМРО-ДПМНЕ.